Белград, спој на долга историја, култура и модерна елеганција. Сместен покрај сливот на реките Сава и Дунав, Белград, главниот град на Србија, ги привлекува патниците од целиот свет со својот неверојатен спој на историја, култура и современ шарм. Од величествената тврдина Калемегдан до живописната улица Кнез Михајлова и од впечатливиот музеј на Никола Тесла до трендовскиот кварт Белград на вода, градот нуди разновидна палета на искуства за секој тип посетител. Тврдината Калемегдан, место од каде што почнува историјата на Белград. Сместена на врвот на сливот на реката Сава и Дунав, тврдината Калемегдан стои како доказ за богатата историја на Белград. Датира од римско време, оваа тврдина била сведок на доаѓањето и заминувањето на империите кои што го освојувале градот. Денес дава панорамски поглед на градот и омилено место за локалното население и туристите. Прошетајте низ живописниот парк, истражете ги древните воени бедеми и погледнете во историјата на оваа иконографска знаменитост, чија што историја почнува во времето на Римското царство, кога Белград се викал Сингидуум. Тука се историските остатоци од сите фази на многу војни кои што градот ги преживел, почнувајќи од овој импресивен римски бунар, кој што е неверојатен инженерски потфат на старите Римјани кои што го изградиле за непречено снабдување со вода кога градот бил под обсади. Потоа се бедемите обновени од Османлиското царство, кое што со векови војувало со Австрија, па се до воена техника од последните 100 години, кога се одиграа двете балкански и двете светски војни. Улица Кнез Михајлова, светско космополитско шеталиште. Оваа раздвижена пешачка зона е полна со елегантни бутици, кафулиња и улични изведувачи, создавајќи жива атмосфера која што не може да помине без по некоја македонска песна. Лежерно прошетајте по улицата, на која што се редат прекрасни историски згради, почнувајќи со Палатата Албанија, потоа култната кафана Руски цар и фантастичната зграда на Српската академија на науките. Тука купувајте локални сувенири и уживајте во шолја кафе, додека се впивате во посебната енергија на оваа најпозната белградска пешачка зона. Музеј на Никола Тесла, во слава на Србинот, светскиот гениј. Белград му оддава почит на еден од најпознатите синови на Србите, Никола Тесла, во Музејот на Никола Тесла. Овој музеј содржи огромна колекција на лични предмети, гардероба, научни пронајдоци и документи на Тесла, нудејќи им на посетителите поглед на умот на човекот, чии што иновации ги поставија технолошките темели на денешното време. Во музејот можете да гледате неколку експерименти кои што ги правел Тесла, но можете и да ја допрете електричната енергија со рака, и тоа целосно безопасно. Музеј 25 мај, поглед во минатото на социјалистичка Југославија. Токму овде се вечните почивалишта на Јосип Броз Тито и неговата сопруга Јованка Броз. Гробот на Тито и денес привлекува илјадници туристи од целиот свет кои што доаѓаат да го посетат ова место. Во две засебни простории се прикажани документи поврзани со последните денови на Тито, писмата со поддршка и желба за добро здравје, кои што ги добивал од цела Југославија, меѓу кои и неколку од Македонија, како и штафетите на младоста. Во музејот се изложени свечените маршалски униформи на Тито, како и делови од неговата гардероба. Гардеробата на Јованка Броз, потоа предмети од времето на Југославија, кои што ги имаше скоро во секој дом, а парковите ги красат скулптури на жени, меѓу кои и оваа, Билјана, која што Тито ја добил на подарок за 73-тиот роден ден. Скадарлија, боемскиот шарм и уметнички вибрации. За да го вкусите боемскиот дух на Белград, одете во Скадарлија, живописна улица, поплочена со калдрма, исполнета со живи кафулиња, уметнички галерии и традиционални српски ресторани. Овде можете да вкусите локални деликатеси, да уживате во музички изведби во живо и да ја доживеете вистинската суштина на уметничката душа на Белград. На почетокот од улицата стои скулптура на српскиот легендарен легендарен пејач на народна музика Тома Здравковиќ, а додека шетате низ улицата од ресторани, слушате жива музика. Секако, и овде невозможно е, а да не чуете македонска песна. Ресторан на Хотел Москва, кулинарска извонредност со допир на носталгија. Препуштете се на вашите вкусови во историскиот ресторан на Хотел Москва. Овај кулинарски објект е белег од 1908 година. Потопете се во атмосферата на безвремената елеганција, додека уживате во извонредни српски и интернационални специјалитети или уживајте во кафетеријата и слаткарницата. Музичкиот репертоар се изведува исклучиво во живо на клавир, што ја прави целата атмосфера уште попријатна, додека богатата историја на ресторанот и раскошниот амбиент го прават престојот во ресторанот доживување за паметење. Восхитувајте се на споменикот на Стефан Немања, впечатлива скулптура која што му дава почит на основачот на средновековната српска држава. Поставен на новиот плоштад пред поранешната железничка станица, која сега е музеј, овој споменик стои како символ на српското наследство и издржливост низ вековите. Белград на вода. Нова област во Белград, каде модерната архитектура се издига на брегот на Сава. Искусете го најсовремениот урбан развој на Белград на вода. Амбициозен проект кој што комбинира модерна архитектура, луксузни резиденции, јавни згради и комерцијални простори покрај брегот. Прошетајте по шеталиштата, уживајте во јадењето покрај водата и сведочете на трансформацијата на овој дел на градот во модерен центар кој многумина го споредуваат со Дубаи. Во Белград вреди да се посети и храмот Свети Сава, кој е најголема православна црква на Балканот. Потоа плоштадот на Републиката, каде се Народниот музеј и Народниот театар и споменикот на кнез Михајло. Од другата страна на Сава, посетете го Нов Белград, кој е своевиден бизнис дистрикт на Белград, каде се сместени дел од најголемите компании во Србија и регионот. Белград со својот спој на историски богатства, културни знаменитости и современи случувања ги поканува патниците да го доживеат во полн сјај. Без разлика дали ќе ги истражувате научните чуда во Музеот на Никола Тесла, ќе го гледате минатото во Музеот на 25 мај или ќе го доживеете духот на Скадарлија, Белград ветува збогатување и незаборавно искуство за сите кои талкаат по неговите улици и ги прифаќаат неговите разновидни понуди.